Веќе најавивме дека денес ќе зборуваме за една жешка, тешка, глобална, застрашувачка тема е Третата светска војна. Не знам дали се забележале, меѓутоа се почесто во последно време се зборува, се пишува, се анализира дека Трета светска војна е неминовна, дека доаѓа и се разбира причината ќе биде Русија. Значи, одма станува јасно дека тоа е во контекстот де факто на студената војна, која по моје длабоко уверување започна со Украина и која ќе се продлабочува. Се на почеток уште никој не признава дека таа е во тек, меѓутоа со текот на времето полека сите ќе станат свесни, а оваа пропаганда, затоа што секоја војна прво започнува со пропаганда, оваа една бескрупулозна кампања и пропаганда дека неминовна е Трета светска војна, само покажува дека некои милитаристички кругови на Западот се спремни на се. Ние сме тука анализирале и зборувале дека по пучот во Киев, организиран од ЦИА и другите слични служби, светот сврти страницата до тогашна и навлезе во една нова етапа, во еден нов период на конфронтација. Суштината на таа конфронтација е постепеното губење на водечката улога на Соединените американски држави во светските рамки и односи, кое не е премногу видливо, кое не е веќе онака ашикаре што веќе ние, што носо турците, да го гледа секој да биде свесен, него тоа е еден процес кој започнува, затоа што знаете, факт е дека во историјата сите големи империи се развивале, достигнувале свој зенит и пропаѓале. Последната империја и царство светско се Соединените американски држави, предходната и нејзиниот конкурент СССР се распадна и сега тој страв да не се изгуби тоа водство во светот, кој е основниот генератор и основниот столб на таа американска доминантна позиција во светот во сите аспекти, од технологија, не само бојната индустријска технологија, култура, уметност и се, нели така, и економија се разбира. Значи, тие почнаа веќе на време да подготвуваат терен кој нема да ја доведе во опасност, да што да ја предизвика нивната доминантна ситуација, и круна на тоа беше Украина. И сега тој процес, на сатанизирање на Русија, кој е во полн сјај, ако сакате, во наводници, и со полна брзина, вклучува и нова светска војна. Дури институции сериозни како што е Стратфорд, кој де факто е на приватна ЦИА, пишува анализи, пишува текстови, објавува дека е тоа неизбежно и дека светот треба да биде подготвен. Дури и кај нас, партијата на Љубчо Ѓоргиевски, ВМРО НП, објави еден текст, дури проглас, може да се каже до народот, дека таква војна предстои, дека ние треба да се подготвиме и слично. Што се чисти глупости, мислам, меѓу нас кажано, али вело, значи, таа клима и таа атмосфера се создава и кај нас. Сега ќе го кажа моето мислење и длабоко уверување, почитувани слушатели, и тоа се базира на една контраверзност. Знаете дека најголемата опасност на светот постои од нуклеарното наоружување. И тоа нуклеарно наоружување, кое е реалност, веќе подолго години по Втората светска војна. Знаете дека првите експлозии беа во Хирошима и Нагасаки, и да нагласиме и тоа. Тие две експлозии беа реализирани чисто заради испробување нивната моќ и капацитети и последици, бидејќи војната беше веќе завршена, Токио беше веќе пред капитулација или капитулиран, се не е ни важно. Значи, од тогаш до денеска веќе имаме таа пролиферација на нуклеарното оружје е доста проширена и имат повеќе земји располагаат со нуклеарно оружје, некои тајно како Израел, некои полутајно и така натака. И значи таа контраверза е во тоа што таа најголема опасност која де факто му се заканува на светот представува и најголема брана за Трета светска војна меѓу двете суперсили, војник има понатака, меѓу двете суперсили, бидејќи било која од нив ако тргне во еден атомски напад, ќе добие удар и од другата страна, и поготово водачот на светот кој е иницијатор на овие конфронтации, ќе биде најголемата жртва. Русија е огромна територија, 18 или 16 сега после распад на Советскиот сојуз, 16 милиони
квадратни километри, Америка е некаде околу 9,5, значи втора по големина е Америка. Меѓутоа, Америка е развиена со многу поголемо население од 320 милиони жители, Руската федерација има околу 140, значи Америка е многу поранлива и било какво започнување на таква авантура, опасна авантура, ќе ја плати со најголема цена. Истото важи во голема Америка и за Русија, ако таа е помалку ранлива, така да тоа нуклеарно оружје денеска е најдобар гарант дека нова трета светска војна, која не е можна без двете најголеми сили, апсолутно е надвор од умот и невозможно.